Загаден воздух неколку пати над максимално дозволеното ниво дишаа жителите на Ново Лисиче вчера вечер. 400 микрограми PM10 честички на метар кубен воздух. Мерните станици и во другите градови покрај Скопје покажаа високи концентрации на канцерогените честички. Во Куманово 370, во Тетово 350, Кавадарци 300, Битола 200 микрограми на метар кубен. Како и секогаш во вечерните часови после 19 се регистрира наглото покачување на честичките кои буквално ги труят граѓаните. Користење на јавниот превоз, редуцирано возење автомобили, намалување на грејењето на дрва се дел од препораките од надлежните, но тоа секако се само препораки, а не мерки. Лекарите пак советуваат да се избегнува престој на отворено во часовите кога воздухот е најзагаден. Ова екокатастрофа е стар проблем. Со отровниот воздух се соочуваме секоја зима. Минатата година овој период од годината рекордот го држеше истата населба, Ново Лисиче, каде што беа измерени 1200 микрограми PM10, што е за цели 12 пати над максимално дозволеното ниво. Статистиките велат дека годишно од заболување предизвикани од загадувањето умираат неколку илјади наши сограѓани. Најефикасен расчистувач на загадениот воздух е ветерот. Денеска имаме облачно време, додека пак од утре температурите нагло ќе се спуштат, а метеоролозите најавуваат и посилни врнежи од дожд проследени со засилен северен ветер. Се очекува ветерот да придонесе барем неколку дена граѓаните да дишат почист воздух.